Zdravo. Zdravo. Kako si? Dobro. Šo rabotaš sega? Pa evo se uleslam. Kao tebe. Možeš da dojedam kaj tebe? E, pederište. Не може, зафатен сум нешо сега. А вечер шо правиш? И вечер не можам. Зафатен сум. Амор, ај ке ти се јава малу покасно, има ту една будала, ми одговарат на сиве прашања. Вечер ке ти се јава покасно, малу, ај.